добре дойдохте. Здраво, дечки! Добре дойдохте в още една емисия, добре дойдохте в още едно видео. Неделя 20 часот. Се дружиме денеска со недобриот македонски пејач, кој што многу ми е драго што конечно ќе биде тука во мојата емисија. Размислував дали да направиме Карпул караоке, но кога Лазаров шоу веќе е во пред нас, дефинитивно заслужува место тука. Пред да започнеме, како и секоја емисија, се заблагодарам на моите спонзори. Читате го сајтот Медија МК, кој што секојдневно има објави на својот Facebook профил, а на сајтот Светот на политиката, Светот на шоу бизнисот и секако поддржуваме македонски артисти со секојдневни објави. Денеска јас и Лозано ќе пиеме од најубавото кафе Кабошон, а дефинитивно, доколку сте заинтересирани да имате стан, да си се подновите на тоа поле, треба да ги искористите новите локации во Кисела вода, Влаја и аеродром на Саник. А како што кажав, денеска се дружиме, правиме интервју на YouTube заедно со Лозано. Здраво, брат. Како си? Здраво, Стефан. Добро, супер. Добар си ми. Добар си ми. Одличен сум. Фала ти што прифати да гостуваш. Фала ти. И тебе, јас веќе го испив кафето. Добро ли е? На здравје нека ми. Добро ли е? Супер. Ето, гледате дека не го фалам само ја Кавошо, дека не е само реклама. Да. Нова песна Вардаре, нека биде мотивот ете поради тоа што си тука денеска. Како си задоволен, најде прво нешто да кажеш за песната, да ја испромовираме, пак ќе си правиме и за други работи муавет. Добро, да, Вардаре е една песна која што промовирав се пред некоје време. Тоа е дел од еден проект кој што го справаме веќе полого време, на именуван проект Километри, поради и нормално и песната Километри која што направивме пред некои 3 години, па после тоа беше Майко. И Вардаре веќе продолжение на таа песна. Лазар, Магдалена Цветковски се подпишуваат како автори, Данијел Јовески е видеото. Голем поздрав до сите кои што учествуваа во тоа видео. Мислам дека генерално целиот тим направивме едно убаво дело, именувано Вардаре конкретно за рекат и после тоа продолжуваме со следни епизоди од тој целиот. Гледав неколку интервјуа каде што беше периодов, спомена дека песната била во фиолка повеќе од 3 години. Да, да. Ме интересира како пејач, какво е чувството да ти помине песната? Дели, се ја преслушал веќе не ти интересна и треба да ја извадиш. Па дали во тој момент имаш очекување? Па првично многу пати го имам кажано тоа, првичната импресија кога ќе се чуе песна или демо песна кога треба да се презентира конкретно на изведувачот на пејачот е таа она навистинската импресија. И знаеш дали е добра, дали е лоша и дали е мидел, ако е нешто, пример, док е мидел, одиме на нешто следно. Да. Вардаре беше да направена песна уште кога се направи Километри и Майко и во таа енергија е направена. Искрено ми е жал што толку време ја имаме 3 години, па дури и сега дојдовме до момент да ја пуштиме. Искрено, последниот период ја немав многу долго слушано за... Да. Некако на некој начин да добијам првичната импресија да, како првиот пат. Но секогаш и кога да слушам ова песна, јас искрено, некој пат почнувам морници да се најажам, онака емотивно некако ме допира. Така да, лично за мене е една од моите поубави песни и за мене се надам и за публиката. Ова песна не е баш она стандардна песна каде што може би сите би можеле да се пронадат овој период, може би треба повеќе време за да малце да се, жаргонски кажано, изџвак. Верувам, многу трендови се смени изминатава година, изминатија 2-3 години, но ти некако си остана на своето, никогаш не се промени, зборам, ете, влегува некои трап моменти во самиот хип-хоп, во народната музика. Кај Србија можеме да видиме се што, но Лозано си остана доследен на своето. Да. Знаеш како, можам да кажам дека многу често баш тој момент може да здоса дека народот, но кај тебе докажува и Вардаре дека не е така. Добро, не дека не мешам. Искрено, Вардаре, Мајко и Километри се сосема еден поинаков стилот, па од некои други песни кои што јас ги имам. Например, да ги ставам јако, не те вадам од памет, или ето, по старите Мандарина, како тебе нема друга, кога мене ќе ме немаш. Тие се баш по-забавен стил каде што можат да се пронајат и генерално и помладата генерација, но овде овие се песни каде што повеќе ете и повозрастната генерација може да се пронајде, но секако со надеж и дека помладата генерација ќе допрат овие песни поради тоа што се емотивни, има некоја порака каде што се негуваат оние фундаментални вредности искрено, каде што на некој начин и традиција и почит, страво почит према нешто, према традиција. И знаеш, не само јас, туку и целиот тој тим сакаме покрај оние песни кои се јако љубовни, побрзи. Така се побрзи,
да имам и некои си како се вика не едукативни, туку малку кај што ќе ги повратат нешто на тие некои традиции кои што ти кажа. И чувства кои што чувства. Е, да, така скриени. Скриени чувства, да. Сиви чувства. Не знам дали е, тоест не е намерно, многу случајно испадна за прв пат во историјата на Македонија фудбалскиот клуб Вардар испадна во втора лига. Да. Вардар излезе пред две недели. Е, сега да се нашалиме, кажи ми ти на мене, дефинитивно, сега си малер. Ситуацијава за Вардар. Како ќе вратиме на комитиве со наставна песна за враќање на Вардар во прва лига? Па добро, ова песна баш ми е жал што испадна така и што Вардар излезе од елитната прва лига, од македонска прва лига. Нормално со надеж дека нормално ќе се врати. Не е само единствен тим кој што бил шампион многу пати од Македонија, мислам, општо како шампион во некој првенство, да биде испадна, тука биле и големите, не знам, и Ювентус и итана. Така да, ова песна беше направена пред 3 години, тоаш Вардар, мислам, може би беше и во Лига Европа. Да, поставам. Во Лига Европа, да, не Лига Шампион. Да. Но еве, се песната е кажи ми, кажи Вардар, ете, некако биде следната нека нешто. Нека кажи Вардар. Не кажи ви, не кажи ви, ништо. Пример, тоа ми дојде се во. Или нека слушаат надешно, пример, па дека се радила се. Да, или може тоа. Може интересно стане. Да може се... Измислим, затоа ше има уште една сезона. Да се пошегуваме во секој случај. Ајде да позборуваме на тема корона криза, но не во негативно, заради тоа што е полека, но сигурно се средува ситуацијата. Кажи ми, дали веќе има најави за настапи? Се враќа ли Лозано конечно на сцената за да го слуша народот? Да, па добро. Ние, во принцип, со мојата екипа, со бендот, правиме веќе константно проби. Mm-hmm. Не застанавме воопшто, само одредени моменти кога имаше она... Апсолутен, тотален карантин, па не можеше воопшто никако да се прави. Но имав моменти каде што од дома можеш слободно да си музицираш и да бидеш во комуникација. Ние со проби немаме воопшто застанато, така да имаме начујано сите мои колеги, па и генерално сите со сетува, може би крајот на целата таа пандемија. Дај Боже да биде секако што треба, веќе почна луѓето нели да се вакцинираат, да ете некој колективен имунитет да се прави, може би некој имале некакви симптоми, а да не знаеле итана. Мислам, нека предпоставам, нека 90% може би се со имунитет. Па, да, ја мислам така, искрено. Така да, предпоставам, нека почнува да се јуваат за во јуни веќе со некакви најави за концерти, за настапи. Почнаа да се јуваат, да дзвонат, што ми е мило, ем драго. Така да, се надевам дека летото нема да го пропуштиме како претходното лето. Да. Дека ова лето ќе биде позабавно. Во момент сакам да си го поздравам Васко Спасовски, твојот менеджер, во еден мој колега во ексклузив во еден ТВ, си помина малце тежок период со коронава. О, здраве, добар е, ќе биде секоја што треба. Ете, така сакав од мене до него голем да поздрав. Да, си го поздравам јас нормално, Васе. Мојот менеджер, многу заслужен човек во мојата кариера, кој што работиме долго време. Без него многу работи немаше да се изреализират. Прекрасен човек и да го поздравам и него. И нека се држи. Јави ми се за ова пари да средиме тоа. Ти си еден од најплатените пејачи во државава. Помина 2 години кај што не можеш настапи. Па, еве јас како поранешен водител са јутубер, знам некои работи. Кажи ми, сигурно нема ми кажеш точна цифра, но колку пари изгубило за овие 2 години? Голема ли е сума? Нема врска тоа. Битно е да сме здрави и живи пред се. Пандемијата не само мене, туку општо сите ги погоди. Тие настапи нормално требале да се изреализираат претходната година. Имавме закажано многу турнеи во Америка, Канада, во Австралија, требаше да се оди во Англија, потоа во Европа, Швајцарија, Шведска, Германија и нормално една цела турнеја низ Македонија. Значи едно 2-3 стана Лозано. Отидо. Па, генерално, тие настапи секако ќе бидат изреализирани само следнава година. Така да, како што сме биле ние во стендбај и тие биле во стендбај секаде. Така да, најбитно е тоа, да сме здрави и живи, па после тоа ќе пееме, ќе музицираме. Нормално, генерално, ние со целата екипа, све што работиме, нормално вложуваме во нашата кариера. Така да додиме само напред и напред и тоа е. Сакав да ти поставам исто прашање на друга тема. 2013 се појави на Евровизија заедно со ЕСМА, а годинава овогодинешниот представник Васил Гарванлиев, многу полемики околу народов. Па лично мене, бидејќи ја имав објавено некое видео за него, многу ми пишува зошто Лозано не се појави. Какво мислење имаш еве за оваа година за нашиот тим во Евровизија?
каков став имаш? Па добро, јас им посакувам многу успех пред се. Тие представуваат Македонија и сакам да представат во најдобро светло, како што можат. Нормално, песни како песни, секоја ќе има најразлични, нема некоја си формула каква песна да има на Евровизија. Едноставно, секоја ќе вика дека шведјаните или, не знам, скандинавците или, може би, не знам, предпоставувам, или некој од источна Европа правеле добри песни, но мораме да знаеме дека тие имаат едно ново одлично лоби, добро соседство и можат да излобираат многу добро, така да песните како песни не се на момент за тапет каде што треба да се оценува тоа дали оваа песна е подобро од она или она. Тоа си е пак вкус за песна која се станува збор. Која станува збор за спорт, нормално се знае кој колку голови ќе стае, се знае во атлетика кој најдобро ќе стаче и тој си е прв. Но музика е сосема нешто друго. Но колку според тебе е битно на таков настан да представиш дека си македонец и доаѓаш од Македонија? Сакам да го споменам, ете, твоето излагање на Мека Вардс, каде што се обрати на македонски јазик, например. Да, па добро, јас имам големи чувства кон Македонија, реално, и према све што е кај нас традиција, и генерално и сите мои песни, последни номери, ги правиме кон тоа. И емотивен сум кога се станува збор за државата, за народот, за сите тие традиции. И нормално ми е до некаде, можам да кажам, со одредена граница, сакам да се борам на некој начин до одредени граници, за да и македонската естрада и македонскиот народ да биде еквивалентен со сите, едноставно да бидиме сите тука на исто рамниште како и сите овие ексију Југословенски републики или балкански простори, и мора си го чуваме своето. Ако не си го чуваме своето, тогаш кај ќе имаме своето, така е, реално, така тогаш ќе бидеме само туѓинци во некое си друго општество и тан и тан. Се согласувам, и што ја го кажав тоа на моето видео тогаш, како и Лозано. Се селиме со Луто Пиперче сега, се надам дека си подготвен за 2-3 минути, бурни, интересни прашања и брзи одговори. Океј, може. Одиме со Луто Пиперче, дечки. Како што гледате, се селиме сега на Луто Пиперче, проект овозможен од Медија МК, дел од кој што најмногу ми се допаѓа, кажем да не се спремам. Подготвен? Не. Не си? Може. Прво прашање. Со која македонска пејачка не би снимил дует? Стартаме така? Постои ли? Нема таква. Нема таква? Да. Јас те чекам да напиш дует конечно веќе. Второ, каква е идеалната жена за тебе? Убава, прекрасна, паметна. Имаш ли некои посебни карактеристики? Као, пример, плава коса или црни очи? Па, што знам, ете, не знам, ете, црна некои. Црна? Црните девојки. Трето, дали си заљубен? Сум, да. Си? Четврто, пари или слава? Пари или слава? Да. Па, ете, пари некои. Пари. Реално слава. Вича, под тие две работи, ако реално, треба реално, што има поента да си популарен и славен ако немаш пари? Реално се, та, не треба се биде скромен. Пето, дали некогаш се доделувале гратиси на твоите концерти? Многу редко. Многу редко, каде што треба се дај нормално на многу близки луѓе, тоа се, пример, роднини или... Али генерално на сите сум викал да си купи да карти. Да. Али некош кој мора. Ти си бил многу мал брај. Ти си еден од редките што ја напуни Борис Трајковски и со најмалку градиси. Барем, ја лично го знам. Шесто, Зоки Фац изјави дека немаш звезда во себе. Кажи ми твоје мислење. Кога? Па, во мој интервју не си го гледал. Па добро, секое мислење си оправдано за секој, така да, оке, поддржувам и тоа. Оке, седмо, за која песна од твоите се каеш што си ја испеал? Не се кам за нито. Па реално сите ти се долги. Осмо, се сметаш ли за најдобар пејач од Македонија? Не. Не? Па не. Мислам, има многу добри вокали во Македонија и општо секаде, така да вокал си е вокал, интерпретатор си интерпретатор, така да не можам тука да кажам, и како што кажам за песните, тука нема, не може да оценуваш едноставно, тука е своја вкус. Океј. Девето, дали би направил песна на српски јазик? Па јас веќе имам една, Душа Варљева се вика, која што е пеја 2008 на Будво Фест. Така да, зошто не, може да се направи. Океј, последно прашање. Љубов на прв поглед или хит од 10 милиони прегледи? Звездато прашање. Добро, види, љубов на прв поглед, генерално, многу пати ми се случувало во живото, така да... Може би љубов во прв поглед, да. Пак? Па
Па добро, 10 милиони вака или така едноставно може би ќе ги направиш. Любов на прв поглед позаимана ствар. Много е брзо и мора да се разбира. Дечки, тоа беше Луто Пиперче, се враќаме сега со вашите прашања. Ајде! Тоа беше Луто Пиперче, како и секој гостин, така и Лозано беше потресен. Па морам да го прашам дали си добар. Издржа, да. Мушки? Па, се надевам. Мислам некој одговорите. Може би да не се добри, ама па мора не, брзо да се реагира. Супер си, затоа го викам ја Луто Пиперче говори тоа, така ќе му доаѓа. Да. Сега одиме со прашање од фанови. Вчера поставив на мојот Инстаграм профил стори. Вие бевте доста креативни, јас одбрав 8. Сега почнуваме со првите 4. Ивана Точка Ивановска прашува, кои се негативните страни за да се биде артист од Македонија? Негативните? Да. Пан, поздрав до Ивана, па негативните. Па, не знам кои се негативните. Треба да си знаеш, она поблизо пред се со публиката. Генерално гледам да сум што поблизок, барем до некоја одредена граница. То позитивно е. Позитивно е тоа, негативно. Одмо можам јас. Што е негативно? Па мала држава е, популарен си. Ти са бајле којдеш до продавница да купиш јајце, ќе те видат са бајле. Да, да. Тоа се негативно. Добро, ама до некаде веќе се навикнуваш, али... да, кога е помала држава, веќе сите се знаем и нема да. Тука бегање. Колку и да се криеш, пак ќе те најдат, ќе се видиме. Тоа е, тешко е да си звездава мала држава. Да. Второ прашање, одиме со С. Николовски 57. Зошто сите песни му наликуваат една на друга? Па не би рекол. Не би рекол дека наликуваат, но добро, нормално, ако во некој албум, ако се ставаат, пример, 10 песни, ага. Во принцип, тие 10 песни треба се во генерално ист стил или звук. Mm-hmm. Ако се различни, тоа ќе не е албум. Едноставно, тоа е само собиралиште на поиќе слики. Например, mm-hmm. една слика во албум ставаш од која си бил во Дојран, па после друга слика ставаш која си бил во, не знам, во Будва. И тоа едноставно ти се прави конфузија во мозокот и затоа стилот е најдобар и генерално сите светски звезди кога прават, например, Maroon 5, ваѓа албум, звукот мора да му е ист, например, продуцентски или аранжмански не мора, но барем продуцентски како енергија. Така да, првиот албум си сосема друг стил, вториот албум е сосема друг стил, третиот е мој албум е поинаков стил, но во принцип генерално гледам да бидат поразлични сите, но може би одредени песни си наликуваат во енергија. Ако мислим има дечко. Ако добро е тоа. Продолжуваме понатаму. Марија Маленковска. Марија точка Маленковска прашува: зошто Владко ја крие толку неговата приватност? И тоа е факт. Па добро, како што кажавме преаска, значи ние сме 2 милиона народ и ете да појдеш до дуќан да земиш било што основи некои состојки. Тука веќе те гледаат многу луѓе и генерално си открил многу голема приватност на некој начин. И секој откривам и останатата приватност, тоаш немаш приватност. Така да која е поентата на примерно живење. Океј, до негде се согласувам. Да. Четврто прашање. Ова е анонимна, не сакаше да биде именувана. Okay. Дали Лозано сака деца и кога се замислува да стане татко? Да, сакам деца и што поскоро. Што поскоро? Да. Па време ти, ја виш, време ти. Јас мислам дека е доста позитивно во студиово и време е да ја слушнеме неговата нова песна Вардаре, за која што се надам дека Лозано ќе ми помогне да немам копирајт, за да не си го изгубам каналот. Готово, договорам. Уживаме со Вардаре. Знам како е да немаш. Знам како е да немаш. Олани утра сиви чувства и само празнина без крај. Вардаре ми кажи, колку ли криеш тајни, на луѓе приказни, тајни оловни, на дно заборавени. Мој Вардаре, кажи ми кажи Вардаре, колку ли криеш во себе. Истини не кажа ни, кажи ми, кажи Вардаре. Те молам, кажи Вардаре. Со векови, колку ли солзи криеш ти, колку ли солзи криеш ти.
Ете, ја слушнавме Вардаре, кој што ја нема слушнато веднаш на каналот на Лазанов, ставајте таму лайк, ставајте сабскрајб, не заборавајте да пишете коментар, дофотка Лазаров, да се знае дека ме гледате и ме подржувате. Последните 4 прашања Лазанов, дали си подготвен и да ја привршуваме емисија. Окей, може. Ајде, пето прашање. Прашува Андрей Цветановски 2. Дали би снимил песна со Двабона, Таско или Пајак? Да, зошто не? Значи има простор да се сними со сите, нормално до кога би се споиле стиловите, да се направи некој каде што би ми одговарало и мене и нив, нормално. Да, еве Тајзи со Двабона на пример направија одлична соработка. Да. Супер би било да се види со тоа. Па зошто не? Да. Или на пример доколку одреден изведувач оди кај треба да направи пример песна со друг изведувач и а тој изведувач го задржува стилот, тоа што обично настанува како фьючеринг, да, на пример. Да. Но не е тоа како класичен дует, така да. Пример, јаве сега имаше The Weeknd, која со Ариана Гранде, која направија таа песна, но таа беше песна од The Weeknd, не од Ариана Гранде. Ариана Гранде му гостуваше, фактично. Да, му гостуваше. Тоа предпоставам нека е фьючеринг, но не знам како е пишано на YouTube. Може да. Шесто прашање. Го поставува Марија Стојановска. Дали смета дека новите песни, како например Мајко и Вардаре, се прикладни за во диско? Во диско може би не. Мислам, во диско поради тоа што се... како се вика, се бара повеќе позитивна или побрза, побрза песна, да, поенергична. Но тие истите песни како звук може би наликуваат како што наликуваат сега, но тие имаат сосема други аранжмани кои се прават за во живо. Така да предпоставувам, ја се уште немам пејано Вардаре на настап, немало прилика, но останува да видиме како ќе звучи во диско. Може би се па диско песни, ќе видиме. Ќе видиме. Едве чекам искрено јас да слушнам. Време е. Седмо прашање. Постава Петар Точка Стојковски. Ако би имал можност да смениш нешто во музичката сцена македонска, што би било тоа? Во музичката сцена не би сменил конкретно ништо. Кога се станува збор за изведувачи, за аранжери, за други мои колеги кои се занимаваат со музика, но би сменил во тоа во начинот на пристап на медиумите кои што треба да ја ги презентираат нивните песни, кои што и тоа мака мачат реално сите кои што треба да се направи песна. И за таа песна, за да биде хит, мора да помогне буквално секој медиум, а не да се пушта песни кои што не се од наше тло. Во принцип, секаде каде што може да се чуе радио станица, добро, со чест исклучок на некои, генерално националните нивоа, радија. Мислам дека генерално се пушта музика која што не е од македонска ова сцена. Не дека, мислам, пуштат и мои песни, дека ги поздравам сите за тоа, но мислам дека не е доволно генерално и со сите други мои колеги каде што се трудат да направат песна, не е само YouTube. Така. Еве да појдеме било каде во странство. Ете нека не е странство многу далеко, да биде во соседните земји. Да појдеш на во Грција, на одмор, таму се слуша само грчка музика, нема да чуеш македонска од мене или Каролина или Таско или Двабоне било кое, или да појдеш во Турција. Турција не, да им пееш англиска песна, сите ќе се чудат. Таму е све турска музика, или појдеш во Србија, во Албанија. Така да малце треба повеќе промоција. Па не е тоа промоција, едноставно подршка. Не е тоа поддршка, тоа едноставно треба да знаеме до кај сме, дека чекај, треба да се промовира македонската музика што повеќе, македонскиот јазик, се сите можеме ние да почнеме да снимаме песни на било кој јазик и што ќе почне на пример детето твое, детето незино, да почне да учат јазик кој што не е македонски, така македонскиот јазик почнува да. Тоа си све е она ланчен систем и затоа и на гледам и на каналите дека нема некој македонски серии како што беше порано, ја како дете кога растев Салон Хармон или Погрешно време, каде што два и чекавме да ги гледаме тие. Туку гледаме некои синхронизирани емисии, па широка тема едноставно. Музичката сцена, музичарите си се музичари, така да тие ќе си музицираат и тоа им е работа, ќе си пеат, ќе си свират. Но до кога? Има многу колеги кои што заминале од државата и реално која е поентата некој се занимава со музика едноставно тука? Апсолутно, да. Таа тема можеме да разгледаме, па Бога ми, 3-4 сати. Затоа ние ги се трудиме. Еве, јас отидов во Србија, например, снимав Карпл Караоке и свесен бев дека ќе имам многу повеќе прегледи ако зборам на српски, но битно е да се задржи македонската. Да, и знаеш, онака која ќе појдеш во дискотека, сите ти викаат,
нека има што повеќе македонска музика, окей, но луѓето едноставно публиката ти бара српска музика, зошто? Поради тоа што е пласирана таа музика. Навикнати се на таа музика. Навикнати се на таа музика, македонската, не се информирани за македонската музика, дека таа песна била испромирана. Но таа песна, ако ти ја пушташ на секој 2 сати, на секој сат, пример, 3 сати нека биде, или барем еднаш во денот, едноставно ќе дојди кај информација и тој црв што ти работи во мозокот, ќе ти ја бара таа песна, ќе ти пее внатре и ќе сакаш да чуеш што поскоро и поскоро. Така да, едноставно, сите што слушаат сега, учат некој друг јазик кој што не е мајчин или македонски јазик, така да. Да, затоа ние ќе се трудиме да го промениме тоа до крај. Осмо прашање и последно. Кое достигнување го сметаш за твое најголемо? Прашува профил Верува во себе. А дефинитивно ќе биде концертот од Борис Трајковски, каде што буквално беше спонето до последно место, да, и бев он едноставно импресиониран, запрепастен кога видов толкава публика. Со оглед и на тоа, со мојот бенд имавме претходни многу настапи низ Македонија и се плашевме дали воопшто ќе се наполни, поради тоа што нас не видува во многу градови. Но ете се наполни, за моја среќа, за наша среќа. Тој ми е еден голем солистички концерт во Скопје, не дека нема настапувано во Скопје, но тие биле или да, некои дискотеки, повеќе, дискотеки да, или некакви други евенти, но не било на баш класичен мој солистички концерт. И тоа ми е едно како најголемо достигнување. Достигнување и поглавје на некој начин во мојата кариера. Па понатаму ќе видиме, здраве Боже. Тука завршуваме, Лозанова. Фала ти што денеска беше гостин. Мислам дека си поминавме добро. Исто и јас, да. Голем поздрав до твоите гледачи. Нормално нека направат subscribe, лайк, комент. Тоа е тоа. Убаво ви кажа Лозанова, дечки. Се надам дека и ви уживате во денешната емисија. Слушнете ја Вардере, ставете subscribe и на мојот, а и на неговиот канал. Се гледаме повторно 20 часот следната недела. Поздрав! Чао, чао. Big body thing, I've sex. No phone calls, just text.